Општинското основно училиште „Никола Петров Русински“ го посетуваат ученици од Русиново. Наставата се одвива на македонски јазик, има девет одделенија во девет паралелки, а се работи во една смена. Голем е бројот на ученици кои го завршиле основното образование во нашето училиште и продолжиле со школување на повисоките степени на образование. Условите за работа постојано се подобруваат со сопствена грижа, но и преку апликации за разни проекти. Училишната зграда се одржува, се набавуваат нови нагледни средства, наставата се унапредува, а се спроведуваат проекти на кои училиштето покажува забележителни резултати. Се изведува настава со современи форми и методи, поддржана со информациско-комуникациската технологија. Воннаставните активности се реализираат преку работа во секции, преку кои се постигнуваат резултати во повеќе области. Учениците учествуваат на натпревари на општинско, регионално и републичко ниво и постигнуваат врвни успеси, на што училиштето особено е гордо. Се стремиме да создадеме пријатна училишна средина во која ќе има интерактивна соработка помеѓу наставниците, учениците и родителите, а учениците да ги стекнат своите знаења со интерес и задоволство, развивање на еколошка свест и придонес за развивање на демократско општество. Учениците ја изразуваат својата креативност и спроведуваат еколошки акции со бројни активности за подобрување на средината за учење, со што училиштето добива бројни сертификати, признанија и зелено знаме. Подобрени се условите за безбедно изведување на наставата по физичко и здравствено образование и слободни спортски активности со оградување на спортските терени, а во тек е хортикултурно уредување и оградување на училишниот двор. Се спроведуваат работилници од повеќе области во воспитно-образовниот процес, со што учениците се насочуваат за предизвик за млади истражувачи, на што постигнуваат успех. А преку отворен ден ги презентираат придобивките од своето делување во средината преку хуманитарни акции. Се спроведуваат низа активности со содржини кои имаат карактер за поблиско поврзување со локалната средина, одбележување на патронен празник на училиштето, приредби, манифестации, како во училиштето, така и во општината, преку отворена соработка и со други образовни институции. Забележително е и учеството на мандолинскиот оркестар на музички манифестации и натпревари, за што добиваат бројни благодарници, признанија и награди. Преку организирањето на активности од културно-забавен, спортски, рекреативен карактер се создаваат услови за задоволување и негување на индивидуалните интереси и способности на учениците.